ДПМНЕ се фатени во нова лага, немаат валидни законски потписи за нивната кандидатка Гордана Силјановска, рекоа на прес од СДСМ. Ништо не е променето во ДПМНЕ. Тоа е истата партија од минатото, која функционира со ширење невистини. ДПМНЕ помпезно на пресконференции се фалеа дека за неколку часа биле собрани потписи, и тоа повеќе од потребните. Но се покажа дека не е така. ДПМНЕ повторно ги излажаа граѓаните. Како што ги лажираат анкетите, така се обидоа да ги лажираат и собирањето потписи. Од ВМРО-ДПМНЕ денес се навратија на според нив контраверзниот ангажман на советникот Асаф Исеини во интерес на Стево Пендаровски. Изминативе денови, Стево Пендаровски призна дека се среќавал со Асаф Исеин и кажа дека тоа го направил како состанок со лице кое што е ангажирано од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во исто време, претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Димитар Ковачевски, демантира дека има таква работа. Но фактите го говорат токму спротивното. Имено, во последните 20-тина дена, повеќе од 10 дена, ова лице, Асаф Исеин, е присутно во Скопје и е често виден гост во седиштето на СДСМ.